Од тротоарот на булеварот од Осие Паунов во близина на кружниот тек кај автобуската станица ќе се отстранат пазарските тезги и бараки. Реконструкцијата на Тодосие Паунов го наметна прашањето за решавање на еден од проблемите со кои се соочуваат граѓаните, обезбедување што поголема проодност на пешачките површини. Градоначалникот Никол Чулиев смета дека овој дел нуди можност истите содржини со правилен распоред да бидат подеднакво достапни и подобро организирани, така што движењето на пешаците по тротоарите да не биде отежнато или оневозможно. Градоначалникот информирал дека на неодамнешната средба со сопствениците на бараките ваквата идеја наишла на разбирање и поддршка, па наредниве денови ќе се пристапи кон реализација. Староновиот простор за зелен пазар на Тодосие Паунов ќе се облагороди со зеленило, дрвца и урбана опрема, а целиот потек ќе добие содржини за да биде пријатно катче за секој што ќе го користи и ќе минува низ тој дел од градот. Илиев повика сите учесници во сообраќајот да се однесуваат совесно, возачите да не паркираат на несоодветни места, а тротоарите да бидат слободни за непречено движење на пешаците.